Светскиот ден на крводарителите денес беше одбележан и во Струмица. По повод 14 јуни, Црвениот крст во општина Струмица организираше крводарителска акција во соработка со Службата за трансфузиона медицина и Клубот на крводарители. Повеќе од 20-тина крводарители ја даруваа својата крв со единствена цел да спасат нечиј живот. По повод 14 јуни, Светскиот ден на крводарителството, секоја година се организира традиционално крводарителска акција во просториите на Црвен крст Струмица, во соработка со Клубот на крводарители и Службата за трансфузиона медицина од Струмица. Денеска имаме до сега околу 20-тина крводарители. Денеска се одвива само крводарителската акција, додека пак накнадно ќе биде организиран свечен настан за доделување на благодарници и признанија на луѓе кои што многу пати досега дарувале крв, како и на мотиватори за крводарителството и институции со кои што ние соработуваме и без кои крводарителските акции не би биле тоа што се. Јас како младо лице досега имам дарувано крв два пати и апелирам до сите млади, колку кој е во можност и кој сака да дарува крв, бидејќи тоа е еден доброволен чин кој што некому може многу да значи и може да спаси нечиј живот. Крводарителските акции во Црвен крст продолжуваат и понатаму, затоа што со само една дарувана кеса од 450 милилитри, постапка која трае десетина минути, може да се спасат три до четири човечки животи.